Општина Пробиштип започна со реконструкција на повеќе улици во градот и населените места. Станува збор за проект вреден 8 милиони денари, пари обезбедени од општинскиот буџет. Ќе биде реконструирана улицата Димитар Влахов во должина од 200 метри. Исто така ќе се изврши изградба на улицата Осоговска во должина од 273 метри. Овој проект за изградба на улици ќе ги опфати и улиците во Злетово. Силина, асфалтирање на улицата Методи Митев Древенски, крак од улицата Лесновска до спојот со регионалниот пат кој води кон браната Кнежево, како и повеќе краци од главната улица Македонија. Иако не е влезена во оваа програма, општината има своји планови и за една од најфреквентните и најгусто населени улици во Пробиштип. Моментот се работи на реконструкција на канализационната мрежа во делот на улицата 11 октомври, со тоа го решаваме проблемот со старата канализација, меѓутоа и ги вршиме и последните подготовки за отпочнување на еден проект кој што е влезен во нашата програма и се надеваме дека многу брзо ќе биде одобрен и отпочнат со целосна реконструкција на оваа улица. Новата инфраструктурна офанзива во Пробиштип доаѓа по реконструкцијата на главната градска улица Јаким Стојков, што за граѓаните е вовед во комплетно нов лик на градот. Добро е, добро е, се што се направи добро. Нема да се сопноваме, нема да паѓаме, се е убаво. Тоа е најубаво нешто што може да биде кога градот, улиците се добри. Добро е се и младите да заминат и со штикла и со се, а некако порано заминеш целиот, ќе се испокршат и штикли, нози, деца ќе пат, а сега ова е убаво. По Штип и Кочани, Пробиштип е трета општина во регионот која интензивно работи на промената на патната инфраструктура. Очекувањата се дека комплетната работа овде ќе биде завршена за два месеца.